Ер тракторите дејствуваат врз пожарот на Китка. Во овој момент се активни неколку краци, што е кракот зад мене. Овде има екипи скопски пожарникари, заедно со поддршка на Пинцгаури, кога овој крак ќе излезе од густата шума, тогаш кога ќе дојде на тревнатата површина, истиот ќе биде сопрен. Голема благодарност до пилотите, голема благодарност до екипите на пожарникарите од град Скопје, огнените тимови на дирекцијата, но и тимовите на Национални шуми, кои што исто така се излезени на терен. Даваме сѐ од себе да го совладаме овој огромен пожар, кој што е проширен на голема територија, и сум оптимист дека во текот на денешниот и утрешниот ден ќе биде ставен под делумна контрола. Во текот на денешниот ден досега имаме повеќе од 20 пожари на отворен простор. За жал, нивната јачина сѐ уште не стивнува. Има многу неодговорни луѓе кои што ненамерно предизвикуваат пожари. За уште поголема жал, имаме злонамерни луѓе кои што поради користољубје или осветнички мотиви намерно предизвикуваат пожари, свесни дека при тоа може да убијат некого.